Денес на настанот кој што го организираме во рамките на проектот Роботика и инклузија на ученици со пречки во учењето во насока на подобрување на нивната специјална едукација. Овој проект е финансиран од Erasmus Plus програмата во делот на образование, на училишно образование и обука, и Универзитетот Гоце Делчев е партнерска институција во овој проект, а овде со нас ни се координаторите на проектот, колегите од Франција и уште неколку групи на колеги од останатите 4 држави кои што се партнери во проектот, тоа се Латвија, Италија, Турција и Грција. Проектот започна пред неколку месеци. Ова е нашиот втор состанок и истовремено обука за наставници. Веќе напредуваме во продукцијата на нашите проектни резултати. И оваа недела во Штип, освен што ќе зборуваме за нашите идни активности, имаме и особена чест и задоволство во соработка со нашиот придружен партнер Академијата за STEM роботика и нејзините представници, да имаме и практични активности кои што се поврзани со едукацијата на овие ученици кои што имаат специјални образовни потреби со користење на технологија, посебно роботика, особено во делот на Лего роботика. Од тие причини денес ве повикавме да упатиме апел до одговорните во нашата држава дека нашите ученици кои што имаат потреба од поддршка и помош не треба да бидат заборавени. Ние сме тука, имаме многу добри практики од останатите земји. Имаме навистина искусни партнери и се надевам дека во периодот кој што предстои ќе можеме да дадеме и придонес во подобрување на состојбата, на добивање на поддршка и подкрепа во едукацијата на овие ученици со посебни образовни потреби. Нашиот универзитет ќе биде одговорен за делот кој што е поврзан со проблемите со учење, разбирање и практицирање математика како животни вештини кои што се потребни за нормално функционирање на секој поединец во општеството. Значи, навистина сакаме да помогнеме и да ги направиме и нашите идни возрастни луѓе кои што сега се соочуваат со некакви потешкоти во учењето, кои може да бидат и одстранливи, да бидат способни за самостоен живот. Are thinking and exchanging about a robot. Тука сме да го направиме концептот и идниот дизајн на роботот кој што треба да биде продукт од нашиот проект и ќе помогне во учењето и поддршката на учениците со специјални образовни потреби или потешкоти во учењето. Се надева дека ќе бидеме успешни и после завршувањето на проектот ќе имаме убав резултат. Ние како едукативен центар досега работевме со талентирани ученици или едукативната роботика ја применувавме кај талентирани ученици. Имаме пробано и со ученици кои што им треба помош во наставата. И затоа и се најдобни и веќе уште на почетокот, првата работилница која што ја имаме заедно со овој проект, ние како едукативен центар, видовме дека сета ова едукативна роботика, децата со попреченост или со потреба во учењето ја прифатија со одлични емоции и мислиме дека ова сето учење или овие роботи кои што ги градат децата, дека можат многу да ја помогнат за нивниот развој, особено во делот на математиката, бидејќи знаеме ние дека целото STEM учење, Science, Technology, Engineering и Math
е учење кое што спојува еден склоп на предмети и начин на учење на кој што децата учат на начин на кој што тие сакаат, а не како ние што знаеме професорите да ги тераме. И затоа е примамливо за самите ученици и затоа мислиме дека ќе постигнеме одличен резултат со овие деца, бидејќи сето она кое што го работат и оние роботи кои што ги градат сами, а знаеме кај тие деца колку значи на крај да видат кој ќе заврши било какво нивно предавање, да ги видат резултатите и да видат дека имат готово изработени нивни модели и така мислиме дека ќе постигнеме многу со нив.